Министерот за правда Никола Тупанчевски вчера не се појави на закажаниот настана денеска, иако присуствуваше на објавувањето на резултатите од пописот, ги избегна новинарите и не даде одговор зошто, иако вети се уште не ја покажал приватната трансакција за покривање на трошоците за престојот во Палермо, каде од VIP ложата заедно со судијата Лазар Нанев и обвинителката Фатиме Фетај го следеше фудбалскиот натпревар Македонија-Италија. Од преслужбата побараа да пратиме покана за изјава од министерот по електронски пат, нешто што не е вообичаена пракса, но иако го направивме и тоа, изјава од министерот не добивме. Во врска со вашето барање за давање изјава во камера, ве известуваме дека министерот поради голем број работни обврски, согласно денешната агенда, не е во можност да одговори на вашето барање. Стои во одговорот од кабинетот на министерот. Од владата вчера најавија дека го следат овој случај, но оттаму и денеска нема информации дали Тупанчевски го прекршил етичкиот кодекс. Но за разлика од Палермо, судијата Лазар Нанев и обвинителката Фатиме Фетај во живо го следеа и фудбалскиот натпревар во Португалија, но без друштвото на Тупанчевски кој остана во Скопје. На чиј трошок патувал судијата Нанев, кој е председател на Основниот суд во Кавадарци, ке испитува судскиот совет, кој денеска за ова одржа и работен состанок. Во врска со евентуално прекршување на етичките норми напоменуваме дека во Сдруженијето на судии постои Совет за етика, чие мислење ќе го имаме во предвид, откако судскиот совет ќе ги провери сите релевантни наводи за овој случај, навремено ќе извести јавноста за понатамошните активности, велат од судскиот совет. Обвинителката Фетај вчера објави дека за престојот во Палермо од своја сметка ги платила хотелските трошоци, но дали незиниот случај ќе го разгледува Советот за етика при јавното обвинителство останува непознато. До денеска останува нејасно како оваа правна тројка стигнала до карти во VIP ложата и кој ги платил авионските карти. Иако од ФФМ вчера побараа разбирање за важноста на фудбалскиот натпревар, одговор на овие прашања не добивме ни денеска. Од туристичката агенција Гуливер пак деновиве рекоа дека аранжманите за Палермо и за Порто биле нарачани и платени од ФФМ.